за брзоплетото обвинување и укорување. Додека не испиташ, не обвинувај. Прво провери, па потоа укорувај. Книга Мудрост Сирахова, 11-та глава, 7-ми стих. Овие мудри зборови не потсетуваат дека не треба брзо да судиме за другите. Честопати, слушајќи туѓи зборови или гледајќи нешто површно, човек може неправедно да обвини некого. Таквата брзоплетост носи навреда, неправда и раздор меѓу луѓето. Мудриот човек најнапред внимателно ја испитува вистината, се труди да разбере што навистина се случило, а дури потоа донесува заклучок или пак, во крајна мера, укорува. Така се избегнуваат грешки и неправди. Овој библиски совет не учи на трпение, разум и правичност за нашите зборови да бидат исполнети со вистина и љубов, а не со осуда, претпоставки и избрзан суд. Додека не испиташ, не обвинувај. Прво провери, па потоа укорувај. Книга Мудрост Сирахова, 11-та глава, 7-ми стих.